Навистина се случува зимскиот период, дури и јас како професионалец да не пиам доволни количини на вода. Така да нашите гледачи треба да бидат свесни дека првиот момент кога ќе се појави сувоста на устата, тоа веќе значи дека има благ степен на дехидратација. Ако дозволиме нашата уста комплетно да се исуши, значи веќе навлегуваме во посериозен степен на дехидратација. Можеби за возрасен и работоспособен здрав човек, дехидратацијата нема веднаш да биде видлива, така да меѓутоа кај дете дехидратацијата која ќе настане, веќе може да има посериозни последици. Истото се однесува и на старите лица и на старите луѓе, односно лицата, да речеме, на 65-70 годишна возраст. Дехидратацијата е особено посебно опасна кај децата, така да младите родители треба и како да обрнат внимание на добрата хидратација без разлика на временскиот период на своите деца, но посебно внимание во текот на летните периоди кога дехидратацијата може нагло да влоши здравствената состојба на дечињата. Единствен симптом не е само сувоста на устата. Луѓето треба да бидат свесни дека други симптоми дека не пиеме доволно вода е, например, кога мокрачата станува потемна, Односно, поретко мокриме, а мокрачата добива слична боја на темно пиво, односно потемно жолта, а кај децата еден од симптомите може да биде сува пелена или пак сува пелена или вознемиреност на детето и слично, симптоми кои што може да се припишат и на други состојби. Да, особено често пати родителите се јавуваат на лекар без да знаат дека всушност детето е дехидрирано. Да, да. Особено во однос на дехидратацијата, ако е таа придружена со некоја состојба патолошка, односно болест кај детенцето, со проследено со температура и повраќање, дехидратацијата е главна причина за влошување на состојбата, па дури некогаш и за најнеповолниот исход, односно смрт на детето.